Evde o sen şunu mu istiyorsun? Pes ne? Ne? Kavsa yok. Ama nefesi. Ne var? Sarsın sen mi video? Müzür, bir. Дешки, само ви кажам дека го снимаме видео во 12 вечер. Така ли? Ето ти кажа. Значи, снимаме прашени и отговори. Значи, јас ставам на Инстаграм пост, Кристина го позови да се смее. За две да праш. Да, значи, на Инстаграм ставив пост, а да ми поставувате идеи, вие одлучивте за Q&A. И ми поставувавте прашање и одиме со првото прашање. Ти откажеш како? Ти кво? Одиме со првото прашање од Глуше Офишал, браво. Поздрав до Глуше. Реакција на песната твоја и од други наши јутуберски песни. Дело? Ја со Тито си слушам. Ва, си чекам рогене. А браќа ти мај. Дедо, Глуше ми е другар дедо и сега ми рече да му ја оцениш неговата песна. Но сега шо мислиш, дедо? Ништо, глупава песна. Тауре, дедо, глупава. Я ще експлодирам с рими како базука. Базука е како хартешница. Дедо, значи поздрав голем до Глуше, не сваќе како критика, дедо не знам што зборувам. Јаневска, каква беше реакцијата на дедо ти кога дозна дека снимаш за Ютуб? Каква ти беше дедо реакцијата? Лупна два бокса на Стојанче. На Стојко. Поздрав до Јаневска речи. Поздрав ја. Дали дедо ти има слушнато скара или мандарина? Ако не ја, има пушти, ако ја не има слушнато, пушти му ја, нека каже мисле. Сакам да јадам скара. Уба скара. Сакам да јадам скара. Уба скара. Кого си брат? Кого си брат? Пржено. Сакам да јадам скара. Сакам да јадам скара. Дело, сега шо мислиш за песна? Нечин. Дали некога си помислил да се откажеш од Ютуб? Дело, сега, ако се запре Ютуб и да не снимам веќе, ќе бидеш радосен или тажен? Запре. Да запрам? Не ли се глупирам? Да. И ја така мислим. Поздрав, поздрав до Ване. Само тоја да го има. Да. Само тоја да го има воја. Дали гледаш дело турски серии? Иванов те прашуј. По некоја. По некоја? А преферираш или не? Преферираш или не? Не. Не. Добро. Поздрав до Иванов речи. Ајде, мачор. Поздрав. Добро. Е, сега слушай. Дали дедо ти сака да снима со тебе и дали знае да игра ЦСГО од Асхилиевски? Шо дали знам да игра? ЦСГО. Шо ја знам? Тоа се го една игра, а иначе дали дедо ти сака да снима... Да, дали сакаш дедо да снимаш со мене? Не. Сега сакаш да се снимам и ајди, бе? Зашто не идеш ти со мене да снимаш? Добро, дедо, тоа е тоа за видео. Имаше околу 30-40 прашања. Ја одвоив само 5-6, за не биде толку долго видео. Шедешки тоа за ово видео, ако ви се допадна, оставете лайк, ако не, дислайк, субскрајдете се на мојот канал, уклучете го звончето, да ви стиват нотификации, фоловнете ме на мојот инстаграм профил, Стојка Дуван Црта Јета. Дело, сакаш ли уште... Трте, мрте, прте. Дело, сакаш ли уште со мене видео да снимаш? Не. Дечки! Гледай, келегнуј. Дечки, ако ово видео стигне до 100 лайка, мора обавезно да стигне за да го натераме дедо уште еднаш да снима и дедо, знаеш шо, друго видео, ако стигнеме 100 лайка, ќе на стадион да трчаме на куси, на минус 10. Тоа е тоа, дечки, за ово видео, се гледаме наредно, дедо, кажи пис.